Споро и тензично, веќе 8 часа трае седницата во Државната изборна комисија, каде што се одлучува по приговорите за првиот круг од локалните избори. Таму е Гоце Михајловски. Гоце, опозицијската партија повлече 3 од приговорите пред почетокот на седницата, а по еден ТМРО, Левица и Алијансата на албанците. Со оглед на тоа што разгледувањето оди споро, ќе се испочитували рокот. Тешко е да се каже, Тања, дали ќе се испочитува рокот, но веќе имаме ние пракса, Државната изборна комисија, да го проби овој рок. Така беше и после ланските избори на 11 декември, кога на членовите на Државната изборна комисија им требаше повеќе од законски дозволените 48 часа по пристигнувањето на овие жалби да одлучува понив. Веста на денот е дека досега ниту еден од преговорите на ВМРО-ДПМНЕ не е прифатен од Државната изборна комисија. Додуша разгледани се само 7 од вкупно 40, каже и во најавата, ВМРО-ДПМНЕ самата одлучи од 3 да се повлече. Од тие 7 што се разгледуваја, по 5 членовите на Државната изборна комисија донесоа одлука да ги отврлат како неосновани преговорите, а за 2 дополнително ќе се одлучува откако ќе бидат повикани и сослушани членови на избирачки одбори на едно место од Чаир, на едно место од Прилеп. Всушност, Прилеп и град Скопје се двете општини, двете места на кои интенцијата на ВМРО-ДПМНЕ е да предизвика поништување на избирачки места, вкупно 90-тина, и на тој начин, ако е можно, преку прегласување да се избори за втор круг за град Скопје и за општина Прилеп. Денеска најмногу време се изгуби околу едно избирачко место во општина Центар, во кое беше констатирано дека има повеќе, едно ливче повеќе во избирачките кутии, отколку подпишани гласачи во избирачкиот список, беа повикани и сослушани членовите на избирачкиот одбор и на Обштинската изборна комисија. Беше констатирано, така тврдеа барем членовите на избирачкиот одбор, дека до ова дошло бидејќи настанала гужва пред затворањето на избирачките кутии во 19 часот и се случило еден од гласачите да гласа без да се подпише во избирачкиот список. Ова тврдење беше прифатено од мнозинството членови на Државната изборна комисија и со 5:4 и овој приговор на ВМРО-ДПМНЕ беше одбиен. Овде предлагам да видиме дел од дискусијата. И ваквиот приговор, како што е поднесен, Државната изборна комисија постапи, изврши увид, сите членови извршиме увид во записниците и гледаме, се увиде дека од сите членови на избирачкиот одбор е подпишан записникот и сметам дека ваквиот приговор треба да биде одбиен кој не е основан. Бројот на гласачи кои што гласале и бројот на гласачки ливчиња во кутијата, односно имаат вишок едно гласачко ливче, тие по сеќавање са бајлето напишале дека господинот кој што е наведен овде направил гужва заради тоа што гласал, не гласал, на крајот се утврди дека тој гласал и е подпишан внатре во избирачкиот список. Од исказот на избирачкиот одбор, кои беа едногласни, за мене произлезе дека бројот на гласачки ливчиња во гласачката кутија бил ист со бројот на избирачи на кои им се издадени гласачки ливчиња, а дека настанал технички пропус при спроведување на постапката на гласање. Освен преговорите на ВМРО-ДПМНЕ, 35 на број за кои дополнително треба изборната комисија да одлучува во текот на вечерта, за одлучување се и трите преговори од останатите партии, по еден од ТМРО, Левица и Алијансата за албанците. Уште да кажам дека прегласување за првиот круг ќе има само во оние места во кои евентуално прифатените преговори би довеле до промена на конечните резултати, односно не значи дека со секој прифатен приговор ќе има и прегласување. Но ако проложи ваквото изјаснување на членовите како што е тоа досега, тешко дека ќе биде и прифатен некој позначителен број на приговори од ВМРО-ДПМНЕ. Да подсетам уште еднаш, од досега разгледаните ниту еден приговор на ВМРО-ДПМНЕ не е прифатен. Тања? Ти благодарам, Гоце Михајловски, од Државната изборна комисија која следи седницата при разгледувањето на приговорите од првиот круг на локалните избори.